Малешевијата го доби првиот преработувачки капацитет за овошје и зеленчук. Еднотонската сушарница на новата фирма Агромакс со дневно производство од 250 килограми сушена мокра слива денеска беше пуштена во употреба. Мислам дека во моментот сме првиот преработувачки капацитет кој сушената слива ја продава спакувана, брендирана и ете ќе имаме можност и мое големо задоволство да ја представиме пред се пред нашата јавност во Македонија. Не само што ќе донесе бенефит и плати за директно вработените во погонот, туку и индиректно производителите на сината слива, на компирот, на градинарските производи ќе имаат каде да ги пласираат своите производи. Здравата еко-храна од Малешевијата, со девизата на Агромакс за максимално искористување на аграрот, ќе понуди брендирани производи од Малешевијата. Ги поздравувам сите потенцијални инвеститори и луѓе кои се колебаат дали да влезат во овој бизнис. Да, Берово нуди можност за повеќе вакви преработувачки капацитети. Има можности да апсорбира многу поголеми количини и од она што ние ќе го правиме. Овоштарите кои секоја година беа соочени со неизвесноста на откупот, сега очекуваат стабилност, кој ќе им донесе и развој и во квалитетот и квантитетот на производството. Голема е важност, малку ќе добијат луѓето растеретување, така да ќе има откуп. И еден ваков производен капацитет недостига, не само за сушење на аронија, на сливи, на други земјоделски култури, во Малешевијата недостигаат и други два производни капацитети, на пример за преработка на компир, а понатаму за откуп на млеко. Инаку Агромакс во моментов вработува 10 лица, но со отворањето на големиот автоматизиран погон со капацитет од 10 тони, проект кој се работи преку ИПАРД програмата, се најавуваат педесетина директни вработувања и сигурност за индивидуалните производители.